За да ја намали потрошувачката на месо во Европската Унија, официјален Брисел планира да ги зголеми даноците. Според Европската комисија, сточарството ја загадува околината речиси колку јагленоти, затоа не се откажува од мерки и стимулации за намалување на потрошувачката на месо. Заедно со ова, Европската комисија подготви нови правила за субвенционирање земјоделци во Европската Унија како одговор на насилните протести претходно оваа година, пренесува 24 часа БГ. Европската Унија треба да ја ревитализира незината заедничка земјоделска политика вредна 387 милиарди евра, а главната промена за која се дискутира е земјоделците да бидат субвенционирани врз основа на нивните приходи, а не според големината на нивните стопанства, објави Слободен печат.